Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Го викам Бранко у емисија и ќе им гледаме на кафе на слушателите. На слушателите. На радио слушателите им гледаме на кафе преку телефон. Да, тоа е парадоксално, нели, како? И го најавувам ја, Бане Минас, звани Шолја. Звани Шолја. Шолја. И почнува тоа, ги отвараме телефоните и викаме, сварете си кафе, испијте го за 5 минути, свртете ги филџаните наопаку и вртете на телефоните. И вртат, почнуваат да се, а Бранко дојде со едно ливче, запишано вака: зајак, брзина, коњ, успех, не знам, дрво, воа, да. И тераме, работиме, да, и почнуваме, ми се јавуваат, вика: „Добар ден, јас сум спремна.“ „Да, повелете“, вика Бранко. „Во која рака ја држите шолјата?“ „Во лево.“ „Во десната стајте ја“, вика, „така е исправно, иначе сликата наопаку искаче.“ И каже она, и он вика: „Таму имате, гледам горе у десната страна имате зајак“, и она вика: „Да, тоа значи брзо ќе направите некоја работа, а имате тука, не можам баш добро да видам, имате уште една животинска фигура, како коњ ми личи.“ Он вика: „Да, коњ.“ И Бранко вика: „Бел коњ.“ И она вика: „Па не знам дали е баш бел.“ У кафето. По радио? Да, по радио. И сега ќе ви кажам уште две-три ситуации. И гледа, едно време се јавува девојче едно и на девојчето му гледа, му кажува: „Тап, тап, ќе се смирите со дечкото, имале сериозна врска, ваму, таму“, ти реков, ми рече: „Фала многу, фала многу, а може ли и за мајка ми?“ И Бранко вика: „Па може, ако е спремна, ако е.“ „Да, да, да.“ И оно те: „Да, да, да“, и го зима телефонот. „Да, да, да, јас у исто време ги сварив кафињата и Еве го кафето. Да. И за мајка гледа, вика: „Тука имате дрво, имате ова.“ „Нема, господине, дрво, не можам јас да видам дрво.“ Вика: „Госпоѓо, наопаку го држите филџанот, свртете го.“ „Ау, да! Еве го, еве го“, вика, „дрво.“ Се појави. И сега главниот бисер. Се проширува тоа у радио, меѓу колегите, Замисли. дека у втора програма моментално во живо, во живо еден гледа на кафе. И доаѓа ни прво една колешка, спикерка, и гледа Бранко, оди она вари кафе, и ние нормално ќе му кажеме за кого се работи, што се работи, и погодува се. И главната работа, имавме колешка техничар, „Може ли“, вика, „овој да ми гледа на кафе?“ „Може, ајде да го замолиме.“ А више завршува емисијата на крај. И она намерно го темпира тоа, знаеш, да не сметам, да не пречам на програмата, На програма, се, да, од кога ќе заврши да колегијално Off the record? Да, да, е така. И седнуваме и вика: „Ај, направите едно кафе.“ И вика: „Ја кафето го испив“, вика, „се и чекам.“ „Е, па земете го филџанот“, и оди она да го земе филџанот. Ние у тие 3 минути, 4, све му кажуваме што се дешува, па му кажуваме и имињата на децата, на сопругот, по име и презиме. И он ни гледа у шолјата и кажува: „Да, да, вие сте“, вика, „да, фамилија, имате две машки деца, пример, да, Јован и Ѓорѓи, да, и сопруг, да.“ И она вака почне да го гледа, не и се веруе, и заврши Бранко, што и вика: „Толку“, вика, „госпоѓо.“ И она вика: „А совет?“ И Бранко вика: „Мислите желба?“ „Да, да, желба.“